Православните христијани во сабота ја празнуваат Задушница. Празникот Задушница се одбележува во чест на душите на мртвите. На Задушница се сеќаваме на блиските лица кои се починати, ги посетуваме нивните гробови и палиме свеќи за покој на душата. Тоа е ден посветен на молитвите за покојните роднини и пријатели. На Задушница се носи само лепче, пченица, црвено вино и цвеќи. Доколку се носи храна, тоа да биде скромно и истата да биде раздадена на сиромашни. Со ваков апел излегоа свештениците на ден пред Задушница. Саботата пред големиот христијански празник, посветен на светиот великомаченик Димитри или Митровден, е ден кој што е посветен кога се спомнуваме за упокоение на душите на нашите близни кои што се упокоиле во надеж на воскресение, ден кој што кај народот е познат како Задушница. Па, поради тоа, свештенството при храмот посветен на светиот великомаченик Ѓорги тука во Кочани, во сабота со почеток во 7 часот ќе бидат на гробиштата каде што, нели, ќе ги читаат заупокоените молитви за покој и спасение на душите на нашите ближни кои што се упокоиле, нели, со надеж на воскресение. А исто така ќе има и заупокоена литургија во храмот со почеток во 7 часот. Сите оние кои што, нели, не можат да присуствуваат на градските гробишта, можат да дојдат овде во храмот, каде што заедно со свештенството ќе земат молитвено учество за покој на душите на Раководени од искуството дека луѓето со изговор да се најде пред покојниот носат големи количини на храна на гробовите и прават помпезни настани од самата Задушница. Покојните имаат потреба само од молитви, велат свештениците.